Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, антиевропското делување на Мицкоски и ДПМНЕ е на директна штета на граѓаните и државата. Обидот за блокада на членството во Европската Унија е обид за загрозување на македонската иднина. Блокада на европскиот пат ќе значи 11 загубени години во изолација, загубени 10 милијарди евра од европските фондови и неизвесна иднина. Прескапа цена е тоа за нас како држава, но и како народ, и тоа не смее да се случи. Се одвоивме од Хрватска и заостанавме 17 години во чекалната. Ако се одвоиме од Албанија, Црна Гора и Србија, никој не гарантира дали некогаш ќе биде можно да станеме земја членка на Европската Унија. Целосна европска интеграција не е само стратешка цел. Членството во ЕУ е наша единствена алтернатива и желба на граѓаните за подобар живот. Македонските граѓани сакаат да живеат во Европската Унија, затоа што тоа значи подобар животен стандард, подобра инфраструктура, економски напредок, социјална правда, врвна демократија, подобро владеење на правото. Граѓаните сакаат децата да им останат дома и тука да си ја градат својата иднина. Граѓаните се за интеграција, а не за изолација. Имаме можност да се движиме напред кон подобро, кон полноправно членство во Европската Унија до 2030 година. Имаме историска шанса, сериозна поддршка од ЕУ и САД за продолжување на европскиот пат. Не смееме да дозволиме да го загубиме овој моментум. Преговарачката рамка е усвоена од сите 27 земји членки и таа обезбедува и гарантира целосна заштита на македонскиот јазик и идентитет. Не може државата да биде заложник на кариерата на антиевропски политичари. СДСМ ќе направи сѐ за државата да оди напред. Ќе направиме сѐ за граѓаните да живеат во европска држава со европски животен стандард. Ви благодарам и повелете со прашање. Доколку нема, ви благодарам.